Успешната приказна која боречкиот клуб Киро Ристов ја испиша во тековната година вчера беше заокружена со предновогодишна средба. Во спортската сала на Основното општинско училиште Страшо Пинџур во Карпинци се потенцираа сите резултати кои членовите на боречкиот клуб ги постигнале во тековната година, а за што сведочат и нивните бројни медали. Можеме да кажеме дека и да се гордееме со оно што го постигнавме досега, односно борачите на Киро Ристов постигнаа резултати во сите возрасни категории. Значи, почнувајќи од пионери, кадети, младинци и сениори, во сите возрасни категории имаме медали. За да го кажеме тоа и да го пренесеме на нашите сограѓани, се одлучивме на една предновогодишна прослава, каде што ќе бидат спомнати нашите резултати, каде што на дечињата ќе им поделиме по едно пакетче, календар, традиционално како што го правиме секоја година, со цел да им дадеме мотив, да им се заблагодариме за сето тоа што го направиле оваа година. На предновогодишната средба беа доделени и признанија на сите оние кои придонеле за развојот и афирмацијата на клубот Киро Ристов. Меѓу нив се градоначалникот на општината, стопанственици кои помогнале, ѕвезди на борењето кои потекнуваат од оваа општина, како и медиумите кои го афирмирале клубот, а меѓу нив и телевизија М-Нет. Заслужен за целата работа е господинот Виктор Паунов, градоначалникот, понатаму директорката на училиштето Наталија Костова, тука се секретарот на клубот Зоран Тасевски, двајцата тренери Стефан Тасевски и Ѓорги Топалов, тука ќе биде и претседателот на Боречката федерација Дејан Богданов, тука се и неколку стопанственици кои на некој начин ни помагаат во развојот на борењето. Тука го добивате и вие признанието, затоа што постојано не следите и сите наши активности ги објавувате. И еве, и денес изразувам благодарност, бидејќи дојдовте тука да го направите тоа. Тука ни е неизбежниот Кирил Манев, кој на некој начин ќе ја пренесе целата таа приказна. Тука го имаме еден од најстарите борачи во општина Таринци, кој живее тука, тоа е Ванчо Мотавџиски. Денес признание имаме и за Мите Штериев, кој потекнува од Радање. Тука имаме признание денес и за Ангел Мицевски, еден од ветераните, доаените на македонското борење од Велес, така да одлучиме овој пат да го наградиме и него. Меѓу присутните на предновогодишната средба беа и најблиските на двократниот олимпиец Киро Ристов, а на сопругата Матилда ѝ беше врачено и признание. Присутните упатија силни и громогласни аплаузи за продолжување на делото на Киро Ристов.